Другарче, во мојот полувековен престој на земинава топка доживеав две трансформации во моето домашно, општо и улично образование. Во првата половина не учеа дека треба да учиме, за да станеме луѓе, чесни домаќини. Е, во второто полувреме почнаа да не учат друго. Не учеа дека џабе учиме и треба да се фокусираме на тоа на што полесен начин да се збогатиме, на брз начин. Е, сеа има два начина. Или да опљачкаш банка, а вториот, полесен начин е да влезеш во некоја партија, по можност да е владеачка, и што повеќе да му се упикуваш на лидерот во задникот. Така ќе дојдеш до функција. Е, кога ќе дојдеш на функција, лапаш од тендер еден, два, три, оп, пун си со кеш. Ако случајно те фатат, имаш и за адвокати, и за обвинител, и за судија. Така, пола од казната ќе си ја одлежиш дома, другата половина пола ќе одлежиш у затвор, пола ќе ти опростат, ќе си излезеш, пун си со кеш, уживанција. Е, сега има еден проблем. Знаеш, од многу упикување во задникот на лидерот почнуваш да мирисаш на човечки измет, ме разбираш? Ама тоа ти е, сѐ си има цена. Така да, другарче, твој е изборот. Или си човек, или си говно. Е, тоа е тоа.